Сите категории на свинско месо од денес се поскапи за 20 денари по килограм, стои на ценовниците на речиси сите месарници во Штип. Сега, на пример, свинскиот бут се продава по рекордни 437 денари. Надлежните од владата велат дека место за стравување нема, но пазарот вели друго. Од друга страна, ненајавеното покачување и не значи дека граѓаните се изненадени. За поскапување лесно им е да качат. Прескапо е, не да е скапо. Па очекува се, чим истепаа годињата, ќе има покачување. Секако ќе се качи тоа. Од кај ќе го... А од друга страна вика, нема да има криза за свинско месо. 10.000 свињи се аутаринци ќе ги уништуваат. Воведот во последното покачување траеше прилично долго, но цените сегашното ниво го постигнуваат со последната хаварија во овчеполска агрија во селото Таринци, каде 9000 свињи се заразени со африканска чума. Агрија е еден од најголемите производители на свежо свинско во државата, а нејзиниот капацитет е 20% од севкупниот во државата. Тој недостиг ќе мора да се увезе од надвор, а со оглед на ширењето на свинската чума во регионот, или нема да може да се увезе, бидејќи земјите од регионот ќе треба да ги задоволат прво своите потреби, па да извезуваат, или ќе биде по многу повисока цена од сегашната, а тоа значи и повисока цена за крајниот потрошувач. Денеска сме сведоци на поскапување на месото во продавниците за 20 денари, а ако не се преземе ништо, цените ќе растат бидејќи понудата ќе опаѓа, а побарувачката на месо ќе расте. Вели Благоја Бајдовски од месната индустрија Екстра Меин. Генерално, состојбата е лоша во цела Европа, каде свинско се произведува за 8% помалку во однос на лани. Во нашето опкружување со африканска чума се бори Србија, во која до овој момент се еутанизирани над 30.000 свињи.